плеаут, овај пат со промашена инвестиција, се надевам нема да го промашиме интервјуто и разговорот. Добро дојдовте во плеаут. Добре се најдов. Здраво. Кажете ми, долго време те паузиравте, не долго, извесен период паузиравте со настапи, со музика, шо би текна вака се соберите? Ни се присвири. Да. Сакавме да некоја свирка направиме. Так. Да. Кој стил го негувате? Панк рок, знам дека нешто е стилот, ама дали скршнувате нешто на страното? Свириме така панк рок со труби на времето уште. Сега имаме саксофон и така како дисторзиско така жестоко. Инаку овој градски бенд тука има на пример во промашена свирено многу луѓе, ако почнам да избројам се треба камерата нацко тука да му се филмот да му се истроши. А има таму тие дечки што пијат кафе, многу луѓе значи од градот тоа. 97-ма наваму. И генерално има се помина низ разни фази, такви по да речам тажни и посрекни. Али во главно нема некој запис, немам издание и затоа вака од време на време си правиме свирки за да ги освежиме луѓето мемориски за песните, пошто не се нигде има 2-3 на YouTube и тоа е се. Која е причината што немате студиски запис или видеозапис? Абе си мислевме ако ги снимиме сега, тогаш кога си мислевме. Сега не мислите? Не, и сега мислиме, тогаш кога си мислевме и си рековме да ги снимиме, ако ги снимиме да не го доловиме тоа што беше порано. И после следната година да не го доловиме тоа што беше порано и на крајот еве скоро и остаревме што се вели и некиме да ја нарушиме таа првобитна енергија на бендот и затоа тоа што е во живо само тоа е за слушање. Од ова што го слушнав можам да оценам дека звучите доста добро. Кој ве координира? Сами се организирате или некој друг има што ви режира? Диригент може или Ајде ти. Самите го што не знам, јас сум најнов во бендот, мислам. Една свирка. Добре дојде. Добро ве најдов. И најмладиот член. Не, за тоа нема јас што да кажувам баш. Видов дека свириш бас гитара, басот и општо и темел во музика. Кажи ми колку е тешко да се свири на бас гитара. Бидејќи сите го сметат како некоја подножичка, ама не е баш подножичка, тоа е темелот на музиката. Мене лесно ми е, на некој можда тешко ќе му биде, појма немам. Дека 4 жици или? Не знам, до 8 до навика. 4 има. Кажи ми сега за дали во иднина, што планирате? Значи планирате нешто да останете нови тип на свирки или планирате да снимите нешто? Па не знам, имаме некои нови песни можда ќе ги извадиме следно, а најважно е вака за дружба, пошто и луѓето што идат кај нас идат заради таа енергијата на концертот. Не знам некој од нив дали го има дома CD-то или такви, да речам, песните ги знаат сите и така е како локален андерграунд момент. И затоа мислам дека така и треба да остане во таа форма. Многу бендови се прашуваат како да ја пренесат таа енергија на публиката. Како ви успева вас тоа? Абе, треба поќе да имаш фрустрации во тебе и кој ќе ги искажиш. Тоа е, нема не. Се иди од самиот. Однатре, да, ако на пример си среќен, ќе ги усреќиш, ако си несреќен, ќе ги растажиш луѓето, може да ги изнервираш. Зависи како се осеќаш натре, на пример Боби, голем е човекот и тој кој ќе збора така и на тие пред нив му делува и сега нешто кој ќе се пренеси на музика, после и на други тие позади. И таа е, мислам, едноставно е така, мислам, како си внатре така тоа е. И се за крај сакам само да ми кажете, верувам дека имало многу настани, многу свирки, многу случаи, дали сте свиреле нешто да издвоите што е интересно, што мислите дека може да се спомени, а би било интересно да се слушне. Ко снема струја еднаш. Леле, да. И? Црк на агрегато и ко дојде струја, сите назајме бевме музиката. Јас гитарата си ја скршив. Во Скарлет беше тоа кај Симпсона таму. И се вртам назад, дојде струјата, нема тапанер. Кај човекот, Ацко си ошол таму во WC нешто застанал да чека ред. Овие падна нешто потурено вака целото клап. Ама многу луѓе имаше. Примери сите, никој не знаеше внатре што е работата, а и општо мислам и кој ќе имаше струја. Така? Да. Така бе на таа возраст, мислам луѓето и енергично беше баги внатре во
со Скарлет тој период и пример Ќе снема пак Стругува ќе види сега и да снема и друг Добро, пат. тоа на акустично може да се фрлиме романтика. Сега амплак ќе направиме пак кој снема струја, амплак ќе направиме. Готово, можеме да дојдеме без струење и да снимиме тоа да Амплак видиме. без струја. Ви благодарам за издвоеното време, нема да ви земам повеќе време од пробата, може да си се местите и тонски, и музички и секако. Ала, Ние сме промашена инвестиција. Ова е мега телевизија и плеаут емисија. На мега телевизија плеаут емисија. Мега телевизија плеаут емисија. Плей аут емисија. Сија.